Најмногу за три месеци ќе има тендер за продолжување на изградбата на клиничката болница Штип, вети денес премиерот Христијан Мицкоски од Штип. Тоа е заедничко ветување на нашата влада дека оваа болница заедно со болницата во Кичево ќе имаат приоритети. Двете болници фуриозно уште на самиот почеток ќе треба да отпочнат со градба. Од она што можев да бидам брифиран од страна на министерот е дека тендерот е подготвен, се чека мислење од Министерството за финансии. На пат кон Скопје ќе разговарам со новата министерка за финансии, Димитриевска Кочовска, и овој процес да отпочне веднаш да го објавиме тендерот и во наредните 2 до 3 месеци тој да биде завршен и таму наесен да почнеме со градежни активности на самата болница. Изградбата на Штипската болница е една од приоритетите за новиот министер за здравство, Арбен Таравари. Во нашата програма заедничка владина стои дека ќе работиме во регионализација на здравството, односно децентрализација. Еден од битните клинички болници кои што треба да бидат, треба да биде и Штипската болница. Клиничката болница Штип беше започната да се гради во 2017 година, а требаше да биде завршена во 2021, но од безброј причини тоа не се случи. А Мицкоски потенцираше дека оваа болница е една од спомениците на неуспесите на СДСМ. Пораката е јасна дека многу споменици и неуспешни проекти ќе наследиме од оваа крајно неуспешна и можеби најнеуспешна влада на СДСМ и ДУИ, и сите тие треба да ги трансформираме во проекти кои што ќе значат додадена вредност во животите на нашите граѓани. Еден од тие споменици е ова што го гледате позади мене. Од 2017-та воопшто не е ставена шајка.